civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Според мене, младите луѓе се запознани со младите вредности, не само што се запознани, туку младите луѓе веруваат во нив, младите луѓе ги применуваат европските вредности при нивното живење. Односно, би рекол дека поголемиот дел младите луѓе, секако има некоја мала бројка младите луѓе, од младите луѓе кои што може би не се доволно запознаели или не знаат дека вредностите што ги применуваат се толку европските вредности. И сметам дека првенствено треба да се посвети големо внимание на оваа тема за да изврши имплементација на европските вредности и со тоа младите да младите да ги применуваат целосно европските вредности. Првенствено Националниот планински совет е како организација, како тело е составено млади луѓе кои што првенствено би требало да веруваат во европските вредности, па и самото негово засновање се заснова на европските вредности како што е демократија, солидарност. И Националниот планински совет постојано работи на промоција на овие вредности. А во однос на тоа што Младинскиот совет работи на овие вредности, освен што поддржува и промовира особено работа на организациите членки кои што членуваат во Младинскиот совет, исто така Национал Младински совет работи, има работел на гаранција за млади, која што првенствено како идеја, како концепт е формирана некаде, се појавува првпат во 80-тите и 90-тите години во Скандинавија и во Финска, за потоа да почне да се развија во Европа околу 2012 година, да се разговара во Европа. Односно, тоа е концепт кој што се разговара за како да се помогне младите до 25 години да можат полесно да се вработат. И Националниот планински совет како партнер на овој проект има работен заедно со владините тела, каде што неговата функција е поддршка, односно потоа и мониторира имплементацијата на самиот проект, односно да ги поддржува младите во овој концепт. Исто така, Националниот планински совет постојано нели работи иницијативите, односно како што пресно кажав, е заснован на и самото негово формиране е засновано на европските вредности. Најголемо ќе се родиме, најголемо влијание освен семејството, имаме од образованието и поголемиот број од нашите перцепции за согледувањето на работите ги истекнуваме токму образовниот систем. Јас би кажал дека образовниот систем не е многу адаптиран на промоција на европските вредности, бидејќи еве јас имам 21 година, така да скоро завршив, пред 3 години завршив средно образование. Како европски вредности, ја немав прилика директно да се сретнам во образовниот систем. Единствена прилика ми беше кога почнав да волонтирам, односно кога почнав да повлекувам во неформалното образование. Така што сметам дека треба во формалното образование се посвети повеќе внимание на европските вредности, бидејќи имаме ситуација кога голем дел младите луѓе воопшто не си ги првенствено не си ги знаат ни своите права, бидејќи односно треба да се посвети повеќе внимание на овие работи. Еден добар пример што можам да го дам од моето образование на часовите по социологија, иако директно не ги спомнувавме како европски вредности, имавме прилика да учествуваме да учиме да дебатираме на различни дебати, односно учевме на демократија и така натаму. А исто така би сакал да напомнам дека и младите луѓе во оваа ситуација имаат и клучната улога за промоција на овие вредности, иако во текот на ковид кризата често бевме напаѓани како младите луѓе да ја нели да се главните виновници за шењето самиот вирус, но исто така можеме да кажеме дека младите луѓе играа клучната улога со тоа што имаше многу волонтерски акции на помагање на нели на постарите луѓе, на купување нели на мирници, потоа имаше кампањи на социјалните медиуми. Односно накратко би кажал дека треба вредностите да се промовираат уште во формалното образование, бидејќи не секој млад човек има можност, односно може би немам дозволено неговото опружување да дојде до неформалното образование, каде што повеќе би се запознал со европските вредности. Како ние ќе се изградиме како личности за нашите перцепции
за обществото, за нашите видувања, нашите сваќања. Првенствено, најголема, што би рекол Билјани, има првенствено од дома семејството, па потоа следно доаѓа образованието. Така да сметам дека уште во основно образование имаме, мислам дека имаме преметни општество, граѓанско образование. Треба да се особено се посвети внимание на промоција на овие вредности. А исто така, според мене, клучен фактор е, како што и спомна Билјана, соработката помеѓу формалното и неформалното образование, за може да се комплетира, една целосна слика. А исто така, најважно според мене е да може да ги научиме младите, уште најмала возраст, да зборуваат за да зборуваат за своите права, да се борат за да зборуваат за своите интереси и да може да ги вклучуваме во процесите кои што еве конкретно за европски вредности, па и сите останати процеси. Односно да развиеме кај младите нивната желба за промена. Да ги научиме дека промената почнува од нив, почнува со тоа што тие ги кажат дека треба да бидат глас, а дека не треба да чекат само дека промената ќе се случи случајно, дека ќе настане без ништо. Јас сум млад човек, јас верувам во младите. Верувам во младите и знам дека младите веруваат во позитивни промени, односно младите ги практикуваат европските вредности. Како замислам за 10 години, како гледам нашата држава, првенствено би рекол дека идните генерации, односно младите кои што доаѓаат, особено и јас како припадник генерација Z, ние млади веруваме во европски вредности и сметам дека треба ни бескомпромисно да ги имплементираме, да ги носиме во нас, за да можеме да ја криваме некоја таа европска иднина што ја гледаме, мада европската иднина сме толку ние, не е никој друг, како ние ќе се поставиме како млади луѓе, како граѓани на една држава, ако ние имплементираме и веруваме во европски вредности, тогаш имаме европската иднина. Доколку не веруваме во тие вредности, ние не можеме да изграваме европската иднина, па затоа за 10 години јас сум оптимист и мислам дека со доаѓањето младите луѓе и доколку младите луѓе почнат да ги скажуваат своите мислења, своите ставови, доколку ги вклучат во евроинтегративните процеси, дека биа добиле некоја европска иднина, која што, односно иднина европска сегашност, за која што сите би рекол сонуваме, односно ја замислуваме и така. Значи, клучот за иднината се младите. civilmedia.mk Слободно, независно, отворено.